Постојаната потреба на човекот да ја бара смислата на животот е концептот на најновата театарска претстава на Штипскиот народен театар во режија на Дејан Пројковски. Сцената на претставата „Пијан и литургија зеро“ претставува напуштена спортска сала, која ја символизира умешноста на малиот човек, кој жонглирајќи проба да преживее, но и да ги остварува своите соништа. Со нашата претстава повторно е еден обид современиот човек да ја бара дефиницијата за љубов, дефиницијата за среќа, што значи пријателство, што значи љубов, постојаната потреба на човекот да го разбере постоењето на Бог и смислата на универзумот и зошто е човекот важен или воопшто неважен, е само една мала точка во цел тој систем и космос. Потписот на музичкиот дел во претставата „Пијан и литургија зеро“ е на Горан Трајковски, кој вели дека за ова театарско дело создал музика, која заедно со сценографијата ќе го надополни режисерскиот концепт. И оваа претстава, како и сите други, ќе биде полна со енергија, со акција, со големи контрасти, скокови, падови, нормално драмски. Музиката во театарската претстава не е наменета за слушање, туку да биде неодвоив дел од самата претстава и да не се надвиснува над претставата. Претставата „Пијан“ е работена по текстови на Хајам, Вири Паев и Достоевски, а е поддржана од Министерството за култура.